Идејата на некои кругови за обединување на Албанија, Македонија и Косово во Голема Албанија е лоша и неприфатлива за Турција, изјави турскиот претседател Реџеп Тајип Ердоган во интервју за албанскиот медиум Топ Ченел. Ердоган во интервјуто истакна дека неговата држава се залага за почитување на суверенитетот и интегритетот на земјите од Балканот. Тоа се лоши работи. Ете, гледате што се случува на Блискиот Исток, во Ирак, Сирија. Не сакаме такви кризи да се случуваат на Балканот. Постојат такви кои за Балканот се обидуваат да направат такви планови, но тоа нема да им го дозволиме. Ние заговараме почитување на суверенитетот и интегритетот на државите и тоа мора да се свати. Затоа, такви игри не смеат да се прават во Македонија, Босна и Херцеговина, Албанија, Србија. Турскиот претседател порача и дека сите земји од регионот треба да го продолжат својот пат кон кој се движат. Тој додаде дека различностите во секоја земја и општество мора да се препознаваат и да се искористуваат како богатство, оценувајќи дека таквото разбирање на работите може да им помогне на овие земји. Во интервјуто Ердоган се осврна и кон претстојните избори во Албанија, кои треба да се одржат на 25 јуни, истакнувајќи дека се важен чекор на демократскиот пат на Албанија и дека ќе одбележат една нова ера за земјата, која, како што истакна турскиот претседател, е важна за стабилноста на Балканот.